Да, следуваат и нашите гости. Зборуваме за прва помош во градинките. На оваа тема зборуваме со педагошкиот директор Себастијан Шевале и Билјана Кракутовска, административен директор. И тука се разбира дечињата, започнувајќи десно од мене, Александар, Леонор, Евгенија, Делстина и Филип. Добро утро на сите и добро ни дојдовте. Добро утро. Како сте ова утро? Да. Директорот ќе зборува француски, а Билјана ќе ни помогне во преводот. Директоре, зошто е потребен проект за прва помош токму на оваа возраст како што се овие дечиња? Quelle est l'utilité d'un tel projet de sécurisme quand il s'agit du plus jeune âge jusqu'à l'âge de l'école? C'est un sujet en fait qui n'est pas limité à un certain âge. Vous allez le voir, des enfants de cet âge-là peuvent être très utiles, peuvent sauver des vies. Значи овој проект не треба да се ограничи само на поголеми деца, туку може да имаат корист од него и децата и од градинката и од училиштето. Ние всушност тој ќе ви го демонстрираме. Et pour les plus jeunes, nous ne travaillons pas les gestes de premier secours. За најмалите деца секако не се работат гестовите за спасување, но Mais nous travaillons l'éducation au risque, savoir repérer les risques qui les entourent et prévenir plutôt que guérir. повеќето значи за малите деца станува збор за превенција, не се учат гестовите, се учи превенцијата и вовед во прва помош. C'est un projet qui commence à partir de 3 ans jusqu'à ces élèves-là qui sont les plus grands de l'école. Значи проектот почнувајќи од 3 години во градинката и потоа продолжува во основното француско училиште. Одлично. Како реагираат децата кога ги осознаваат ризиците и се разбира оние работи кога треба да се даде прва помош уште од мали нозе? Quelle est la réaction des élèves au cours de l'apprentissage de ce projet? La réaction est très positive, ils sont très emballés. Реакцијата на учениците, било во основното училиште или во градинката, беше многу позитивна, доста се ангажирани. Ils sont très fiers aussi d'apprendre des choses qui peuvent aider les adultes et qui les font grandir en quelque sorte. И горди се што учат гестови кои што можат да спасат живот и всушност гестови со кои се покажува дека се возрастни, дека се созреани. Bien sûr, c'est à nous, c'est notre métier de leur présenter des choses qui correspondent à leur âge. Donc encore une fois, nous ne présentons pas les mêmes choses à des enfants de 3 ans qu'à des enfants de 8 ans ou 9 ans. Секако на нас возрастните е да го адаптираме проектот и нема да представиме иста работа пред деца од 3 години, пред деца од 6-7 години и така натаму. Да, вие сте исто така обучувач за прва помош во Франција. Што треба да има еден обучувач кога станува збор за првата помош? Vous avez un certificat de sécurisme. Alors, qu'est-ce qu'il faut avoir pour obtenir un certificat de sécurisme en France? Alors il faut savoir qu'on doit suivre une formation auprès de professionnels de la santé. Значи треба да се следи една обука во Франција од специализирани обучувачи. Et quelque chose de très important, c'est que cette formation n'est pas suffisante. C'est quelque chose qui doit être refait tous les 2 ans. И сертификатот не е траен, треба да се оди на секои 2 години на преполагање. Parce que ces gestes de secours, c'est des choses qui doivent être entretenues, travaillées régulièrement pour que le jour où on a besoin de les appliquer, on soit compétent. Бидејќи целата обука за прва помош треба да се освежува, повторно да се повторува, бидејќи тоа е нешто многу важно од еден ден, ако дојде потреба да се применува, треба да бидете навистина подготвен. Et dans la même logique, ce travail, ce projet qu'on fait dans l'école n'est pas un travail, un projet qu'on va faire que cette année. Значи, овој проект нема да биде само оваа година и готово го завршуваме. Chaque année, les enfants vont, en même temps qu'ils évolueront dans les classes, vont apprendre de nouvelles choses et vont entretenir ces gestes pour le jour J être prêts à agir. И секоја година, како што растат децата, се додава уште по нешто ново, што одговара на нивната возраст, се со цел за еден ден, ако има потреба, да можат да бидат спремни некому да му помогнат и да спасат живот. Какви се креативни активности има за проектот? Значи, проектот има многу активности, креативни, особено како што кажа педагошкиот директор. И фотографии ќе може да ги прокоментираме. Како што кажа директорот, особено во градинката, децата цртаат коли, нели, амбулантата на прва помош, цртаат како гори оган, како треба да се заштитат од оган.
Еве го огнот како што Уште гори. од најмали нозе, Уште од како најмали да. нозе, ова се деца од прва мала и мала група. Еве истото е значи цртаат. Овдека цртаат знаците, Одлично. кои треба да ги знаат, нели, за да можат да се заштитат. Јас би ги запрашал Овде како се гаси огнот. овие мои Да. нови другарчиња кои што денеска ги запознав, дали се научивте да давате прва помош? Дали беше тешко или беше интересно? Да. Што научивте во овој проект, во вашето училиште, во вашата градинка? Како научивте да давате прва помош? Ке може ли да ни презентирате, да ни кажете како? Ке може? Да. Билјана ќе ги... Секако, qui était le premier qui devait faire la Pour la démonstration? démonstration, on va demander à Delphina et Alexandar de nous simuler une brûlure. Ќе им побараме на Александра и Делфина да излезат и да ни покажат прва помош при Повелите изгореница. овде, застанете Et пред Eugénie масичката и ќе ни va покажете. commenter en macédonien. Евгенија ќе коментира на македонски. Одлично. On précise qu'ils peuvent faire ça dans les deux langues. Hein. Значи можат децата да го прават и на едниот и на другиот јазик. Значи двојазично го знаат целиот проект. Едно дете се изгора. Quand tu étais éternellement là, ne touche pas la brûlure, je vais te mettre de l'eau froide. Никогаш не ја пипкајте изгореницата. Ставете ја изгореницата под ладна вода. T'as encore mal? Се уште те боли? Да. Maintenant c'est bien. Сега добро е, добро е. C'est bon. Maintenant je vais t'asseoir pour que tu te fasses pas mal. Легнете го човекот за да не падне и да не направи покомплицирана ситуација. Maintenant je vais aller appuyer les secours. Сега ќе повикам. Јавете се на брза помош. 194. Allô? C'est bon, c'est bon, c'est bon. Peut-être maintenant une situation pour une personne évanouie. Je vais m'évanouir en tant qu'adulte et je vais Делфина и être, Александар може да се Сега вратите на ситуација место. на онесвестен човек. Еве директорот ќе се онесвести. Добро. И тука ќе биде Еве Онора. да ни го презентира сето тоа. Повторно сега Делфина ќе коментира. Да. Ајде, Ајде. Делфина. On est свестна личност. Треба да отворите устата и да ја ставите едната рака на увото Така. и да ја свиткате едната нога. После треба да ја исправите другата и да ја земате за лактот и ногата и да ја бутнете на страна. Така. После треба да одите да се јавите на Брза помош. брза помош 194. Одлично. Браво. Браво и за директорот што се вклучува во овие активности. Морам да признам дека сигурно ви е интересно кога ги учат овие сериозни работи на вака забавен начин. Сигурно тогаш Сигурно и интересно. децата сваќаат за каква сериозност станува збор. C'est sûrement intéressant quand ces choses sérieuses sont apprises d'une manière très ludique. oui, tout à fait. Да, C'est така е. c'est vraiment la répétition, c'est la répétition qui crée l'efficacité. Значи само повторувањето дава ефикасност во овој случај. Voilà. Така. Би сакам ако да позборуваме за училиштето, оваа година е јубилејна за вас, односно одбележувате 15 години од вашето постоење. Билјана, ќе може ли да ни дадете, се разбира, опис за изминативе години, како се помина? Така, оваа година ни е јубилејна, славиме 15 години од француската градинка, која е во склопот на Француското интернационално училиште, но нашиот проект на француско училиште почна токму со француската градинка пред 15 години на иницијатива на амбасадата. За сите овие 15 години беа означени со една постојана креативност, со разноразни проекти. Преку нашата градинка се поминати околу 1000 ученици, а нели од пред 3 години прераснавме во основно училиште и сега може да се пофалиме дека имаме навистина еден континуитет во сето она што го правиме. Така да следниот степен за нас е отворање на
оделенска настава и понатаму одиме во гимназија и децата се надевам ќе продолжат да студираат на француски или во Франција, каде што универзитетите се бесплатни. Инаку ние се наоѓаме во Карпош 4, во современ објект, но да се навратам, нели претходно се наоѓавме во нашите почетоци се наоѓавме во центарот на градот во склопот на македонски градинки каде што имавме занимални. Така да во овој момент сме навистина едно современо училиште, како што гледате дека може навистина да се прават проекти заеднички и за градинката и за училиштето и е вистинско задоволство да се види дека еден проект кога се адаптира на различити возрасти станува уште поинтересен. Да. Така да и самите деца го гледаат континуитетот. Токму така, овој проект споменавте и 20-та дека ќе продолжи и во иднина. Со кои други активности или со кои други проекти ќе се одбележи оваа 2015 година? Рано е се уште да се каже, меѓутоа сигурно имате нешто во план за во иднина. Јас ќе му дадам збор на педагошкиот директор. Quels sont les autres projets dans cette année scolaire et par la suite qui vont marquer et les 15 ans et l'existence et le travail de notre école? D'accord. Alors, les 15 ans d'école ont été déjà beaucoup fêtés. On va continuer comme ça. Значи, 15 годишниот юбилеј доста го славивме, но ќе продолжиме така секако во тој стил. Dans le même esprit que ces enseignements citoyens, Во истиот дух на граѓанско образование, на кое што доста се става акцент во училиштето, il y aura une éducation à la sécurité routière, en tout cas pour les piétons évidemment. ќе имаме исто така и вовет во културата на пешаците. Toute l'école va ensuite partir en classe verte, en classe découverte. Потоа имаме во месец јуни настава во природа. Voilà, et il y aura les traditionnelles journées portes ouvertes où on est impatient d'accueillir de nouveaux parents et de nouvelles familles. Имаме и традиционално отворени врати на 21 април, каде што сме навистина нестрпливи да примиме што поголем број на заинтересирани родители. Et enfin, ученици. on organise une olympiade où on a convié des écoles voisines pour effectuer des épreuves sportives tous ensemble, les enfants d'école française, les enfants d'école macédonienne, tout ça autour d'un événement sportif ludique. Така, и на крај исто така во духот на прославата на тие 15 години имаме олимпијада во месец мај заедно со една градинка од Карпош. Значи така ќе се заокружи нашето Што многу чествување. активности и проекти ве очекуваат, а мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте дел од утринската програма Македонија наутро. Мерси боку, les enfants. Merci beaucoup. Браво! Да, добро беше, нели? Оревуа, се гледаме во некоја наредна прилика. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани, продолжуваме понатаму со програмата. Останете со нас, следуваат уште интересни разговори.